шампиони во срце што ја носиме. Споменот на Тоше од Крушево и ентузијазмот на Тоше од Кочани повторно успеа. Синоќа на едно место собраа 600 Кочанчани и 30-тина музичари на хуманитарен концерт. Презадоволни сме, значи салата се наполни до последен број, што ни е многу мило на нас сите што настапивме оваа вечер. Секогаш сме ние тука за такви настани, кога има нешто за хуманитарни потреби. На сите ни беше убаво, сите се забавувавме и кога и да има нешто такво, секогаш ќе настапуваме. Средствата од продадените влезници се наменети за Кочанчанецот Даниел Митков, кој треба да замине на операција во Кина. Па лекарите дават доста голем процент дека има шанси да заздравам, да застанам на нозе. 85% ми дават процент. Сега зависи од организам, зависи од повредата колкава е, ама се надаме да биде се како што треба. Од можноста по несреќата повторно да застане на нозе, Митков го делат само уште 3000 евра. Останатите 23.000 веќе ги собра. Сум благодарен на оваа публика која во голем број дојде денес овде. Сум благодарен на пеачите и голема благодарност до Тоше Илиев, кој е организатор на овој настан. Успешноста на синоќашниот концерт е само уште една причина повеќе вакви концерти да има и во иднина. И понатаму се разбира дека ќе продолжам да го организирам овој, како што ветив на вас, а си ветив, нели, и на себе, дека ова ќе биде една голема традиција која што ќе ја негувам уште многу години. Инаку, ова е трет хуманитарен концерт во организација на 22-годишниот Тоше Илиев од Кочани, по оној за помош на семејството Димитрови од кочанското село Бели и за малиот Петар, кој требаше да замине на операција во Франција.